we work in the future? More digitally? More solution-oriented? Faster and simpler? More intuitively? With all the information we need directly in our CAD systems? At Knauf, this is the future we see. Today, our range is as varied as your tasks. We develop solutions for the future of construction and make your planning as simple as possible. Teams are networked. Planners, general contractors, specialists. The choice of technical and design options is immense. Materials and systems are becoming intelligent. And that's good. A crucial advantage for you as the planning architect. You have all the information. Give your ideas more room to move. And more time. How it works? Come with us. Here's your CAD program. And here's our BIM plugin for the Knauf range. Plug in and work. Incidentally, whether you work with Revit or ARCHICAD, doesn't matter. It works. What is your task? Which products go with that? The Knauf plugin provides the answer. Informative and clear. I'm looking for a non-load-bearing interior wall. What are the requirements? Here's your selection. Design with the right component. From the start. With no extra costs. It looks so easy. And it is. For drywall systems, for rendering and facade systems, for floor systems. Quantities, qualities, technology and the right materials, all the information keeps pace. You plan. The Knauf plugin works with you. Planning something new or different? Good idea. Here you have room for unbridled creativity. Transparent, to the point, available. Simply export in the desired format. Of course, this applies for all projects, in any complexity or size. For apartments and offices, for opera houses, clinics, convention centers, for everything that constitutes your core business. You have digital access to more than 4,000 system variants and get a systemic, valid solution. Putting it all together, you design the necessary, intelligent components directly in your CAD program. You can thus compare variants and optimize costs. The result? Creative freedom and satisfied customers. You have the ideas. We have the solution to match. The new BIM plugin from Knauf. Faster. Simple. Right. Мислам дека се гледаме, мислам дека се слушаме. Не знаете процедурата која е најбрз на прсти, нека напиша се гледаме, се слушаме, да не зборам во празно. Е, супер, пала Дејан. Добро дојдовте во четвртечно дружење. Одма да ве изненадам, ќе биде многу пократко од она што го стандард го прави, ги правиме вебинарите, значи ќе биде далеку пократко од 45 минути. Затоа што не е ништо комплицирано, ова е само една кратка, да кажам, обука или презентација како се инсталира Knauf плагинот за Revit. И за мене ќе биде многу чудна презентација затоа што обично сите претходни вебинари имав спремно PowerPoint, а сега ми е ништо само јас, камерата и ќе споделам екран како ги работиме, како го инсталираме и како го користиме плагинот на Knauf. Интересен месец за зборување за BIM, затоа што пред не пол месец, колку има 2-3 недели, имаше убава презентација на Autodesk за BIM платформата за Македонија и имаше доста заинтересирани. Предпоставувам затоа што времево е такво, полека заради изголемување на практичноста и за прецизноста на проектите, полека ќе се префрламе од една стара добра AutoCAD платформа или CAD платформа ќе се префрламе на BIM. Што ми беше интересно, морам да споделам дека оно што ми е интересно во BIM проектирањето, а секако вие сигурно го знаете, особено барем во основно, што
зборам како проектант, како архитект, многу ми беше интересно што она стара добра линија од AutoCAD-от, сега веќе не е линија, туку е целосен систем. Е, сега ќе го споделам екранов да видите како изгледаа моите подготовки за исфрлањето на КНАУФ системите, односно на КНАУФ семействата за BIM. Реков дека секоја линија во Revit представува одреден систем, без разлика дали е тоа КНАУФ ЗИД или КНАУФ ЗИД на облога или спуштен плафон. Морам да се пожалам во наводници. Значи, позади таа линија стојат многу податоци за нашите системи. Во овој файл, ајде претходниот прво, во овој файл што го гледате овде, секој ред е еден систем. Во првиот бран на КНАУФ системи лансиравме 359 различни системи. И во секој BIM файл, за секој систем има ставено висина на зид, тежина на системот, значи веќе не цртате со линија, туку цртате со конкретен систем, кој што си има статички податоци, ниво на импрегнација, звучна изолација, термичка изолација, противпожарност, се впишано. Така да, многу ми интересна работа за агенцијата која што ни ги направи овие файлови, изработив две табели, едната имаше некои 40 на реда и 363 редови, значи тоа се 359 системи, а за втората табела, каде што е утрошокот на материјал, направив табела која што има 6213 редови, негде околу, како му дојде, К е 14-та буква, значи околу 14 колони. Благодарение на оваа табела, ќе ви покажам како ја работев на лаптоп и на екранот 55 инча, значи вака ги работев, ги подготвував деталите за нашите системи. Е, после неколку месеци, ова беше лани, ова време негде отприлика, после неколку месеци агенцијата која што работеше за нас ни го произведе КНАУФ плагинот. КНАУФ плагинот е најлесно да се скине на knauf.mk, паралелно ќе отвараме. На knauf.mk во делот компетенции и услуги имаме подјазиче BIM плагин. На BIM плагин, еве како изгледа место, каде што можете да го симнете плагинот. Два најпопуларни софтвери, Revit и ArchiCAD, нормално може да се симнат плагинот за последните 4-5 верзии, еве го Revit од 2017 до 2021 и во следниве месеци и пол ќе ги имаме отприлика и за најновата верзија 2022. Имав такво прашање вчера на порака, значи во следниве месец до месец и пол ќе ги имаме за последните верзии на Revit. ArchiCAD почнува од 2018 верзија и завршува со верзија 24. Денеска ќе зборувам само за начинот на инсталација на Revit, значи нормално инсталацијата е иста и кај Revit и кај ArchiCAD, нормално користењето е различно. Значи посимнувањето на файлот, еве нека биде Revit 21, симнуваат инсталацијски MSI файл, доколку е за Windows, доколку симнете верзија за Macintosh, односно за Mac, односно за Apple лаптопите и компјутерите, има друга екстензија нормална. По инсталацијата, во вашата верзија на Revit, ќе се појави едно вакво јазиче. KNAUF International BIM Plugin. Во него има едно вакво мени. Е, сега само ќе ви покажам како изгледа кога не сте логирани. Првиот пат, кога ќе пробате да се логирате на софтверов, ќе ви побара на германски или на англиски, другата верзија ми е на англиски. Оваа верзија ќе ви покажам како изгледа тоа. Јас сум логиран, ќе се одлогирам. При првата регистрација ќе ви побара основни податоци за вас. Имејл, пасворд да генерирате, евентуално за... Односно, ова е многу важно, ова е многу важно делче кој што треба точно да го изберете. Ова е еден мал избор на земји во КНАУФ групацијата кои што веќе ги имаат исфрлено своите
BIM семејства. Што е, зошто е важно во моментов да изберете Македонија? Затоа што во BIM елементите сите материјали се локализирани. Кога ќе изберете Knauf Macedonia, сите материјали кои што се спомнуваат во BIM семејствата ги имаме во продажба во Македонија. Са која предност имате овдека, затоа што светот е веќе едно глобално село. Ако некогаш треба да работите, не знам, проект за Португалија, за Чиле, за Литванија, само менувате локализацијата. Има еден мал избор на земји, 20 на земји кои што веќе им го имплементиравме BIM технологијата, можете да проектирате на стандардниот ваш јазик, на јазикот на софтверот, а да биде локализиран во земјата за која што работите. Knauf Macedonia, може да изберете кој јазик, може да го користите англиски или македонски, и за брзо време, затоа што и Косово и Албанија веќе работат на своите BIM елементи, за брзо време како јазик веќе го имаме и албански. Нормално име, презиме, за да им има во датабазата, и од кога го направите тоа, на мејл добивате линк за, односно, можност да се регистрирате. Од кога го направите тоа, а сега ќе се логирам. Од кога ќе го направите тоа, ви се појавува ваков браузер, односно ваков пребарувач. Пак може да се изберете кој јазик ќе го користите. Нека си остане македонски. Тоа ќе го избереме македонски. Тоест македонски си е уствари, не минувам ништо. И основните 359 системи кои што ги пуштивме во првиот бран се поделени на спуштени тавани, спрегледни зидови на челична конструкција, облоги на зидови и облоги на канали. Во интерес на да ви покажам како изгледа работата со нашите елементи, ќе изберам еден многу интересен, ќе изберам некој практичен систем, зашто викам практичен, затоа што видовте на табелата дека во сите зидови беа дадени основните параметри на зидот. Вас како проектанти, веројатно ќе ви менува некоја максимална висина на зидот, речеме дека имаме некој објект каде што имаме висина за постигнување 5 метри. Во зидот треба да се појави зид кој што треба да има, да речеме, 56 минимум децибели звучна изолација, минимална противпожарност од 60 минути, да речеме, и предпочитан систем ви е стандардниот 212, единична конструкција и двострана двослојна облога. Гледате дека го има минималниот топис на системот, значи прегледен зид 212, со висина до 5 метри, може да изберете која конструкција е, со изборот на конструкцијата. Ево, одма се да се пишува дека од вкупно 70 и нешто системи кои што ги имаше на почетокот, после зададените параметри минимални, изборот падна на 8 различни системи. А ако избереме, ако ја трнеме противпожарността, одма се појавуваат уште 30 нови системи. А ако ја трнеме звучната изолација, ќе се вратиме на некои 54, а ако ја тргнеме и висината, нормално се зголемува изборот и се враќаме на основните 76 различни системи. Ке го земам првиот, еве нека, значи одма кликате на download, системот ви информира дека варијантата е симната, се враќате на Revit-от, а мора се затвори прозорчето, пардон, го затварате прозорот и правите импорт на системот. Системската варијанта V112 на PSK конструкција е импортирана и веќе си продолжувате со стандардниот избор на... за секој случај да го севнеме. Одите во Build Wall и од изборот на преградни зидови, еве го системот што го симнавме. И од тука натака веќе е лесно, колку што е лесна работата со BIM технологија. Значи може да се постави било каде, просторија. За работа со BIM имам многу можности каде што може да се информирате за обуки, значи тука знаете дека пред колку беше 2-3 недели имаше обука од Семос.
има други, да речам, физички лица кои што организираат вакви обуки, така да безброј се можностите. Што е интересно, значи, при изработката на предмерот, било в Quantity, што го вика софтверот, при изработката на предмерот, секогаш ќе ги имате точните количини на материјал. Значи, оно што ви го покажа последно, да вземе некој систем, ово што обележамо жолто, дзидот кој што го нацртавме сега, ги содржи овие материјали. Sonic board, две Sonic board плочи од двете страни, па воздушен слој, па изолацијски материјал, па пак гипсени плочи, по него има сидрес клин, има ротациона типла, UVCV профили, заптивен кит. Едноставно, секогаш која ќе направите, линија, која ќе нацртате дзид во овој софтвер, тој дзид ќе биде, нема да биде линија, туку ќе биде точен систем на КНАУФ. Да ви кажам, наискрено, кога поминував оваа обука за Revit пред цирка година и нешто, многу ми беше интересно колку брзо се цртаат овие работи. До тоа ниво што мислам дека дека и имаше едно ниво на несериозност при човек кога е навикнат на AutoCAD цртање, кај што аргатски се работи секоја линија, со два клика да направиш зид и точен тип на врата, на прозор, стварно е проектирање од нова генерација. Нема да го рекламирам софтверов, нормално. Има многу софтвери, многу места каде што може тоа да го направите. Начинот на инсталација на овој плагин во ArchiCAD софтверот е исто така, на истиот принцип, со тоа што нормално после барањето на системите и нивното користење е малце поразлично. Меѓутоа, тука сум и јас да ви помогнам, доколку решите ги користите ви олеснувања при проектирањето, нормално тука се и обучувачите за софтверите. Ќе ви пуштам едно кратко видео од еден објект сработен пред неколку години со помош на нашите системи во Германија. Кратко да погледнете како изгледа една убава болница, целосно материализирана со овие семејства кои што ги покажав сега. Погледнете на брзинка.
Супер. За крај само уште еднаш ќе го споделам екранот, како едно мало повторување. Внесем уште еден систем. Овој случај ќе биде еден спуштен плафон. Значи стандарден спуштен плафон. Одека други параметри се во игра. Еве ќе го избереме првиот плафон. Значи му правиме download при изборот. И во истото, а вистата алка само ставаме импорт. Во build ceiling набираме просторијата во која што сакаме да го спуштиме. Нормално информира дека во основа нема да биде видлив системот. Ќе ставиме во сите простории плафон. И ќе го повикаме, ќе повикаме еден од пресеците, дека се гледа дека во секоја просторија е имаме спуштен плафон. Со истите параметри на надзидот, со конструкција, со се. Многу лесно, многу брзо. Јас ви ветив дека ова ќе биде брз вебинар. Завршуваме на 24-та минута од вебинарот. И ве повикувам било какви прашања да имате, дали е за некакво основно познавање на BIM технологијата или помош при инсталација на нашите КНАУФ семејства, така ги викаат, или BIM КНАУФ семејства, или BIM плагинот. Слободно користете ме, побарајте ме и ви стојам на располагање за било какви други прашања. Дали има некакви прашања во моментов? Ова е една многу интересна технологија која што тек се развива на европско ниво. Нашата еволуцијата на овие семејства не завршува тука. КНАУФ има еден многу интересен проект во тек кој што треба да се развива оваа година. Се вика КНАУФ Planner Suite. Ке го видите видеото на одјавата. Значи, во некоја 2.0 верзија од овие семејства, кое што ќе издадеме до крајот на годината, ќе ги има и техничките описи, ќе има и цената, ќе има и многу, многу, многу други детали кои што вашите проекти ќе ги направат уште по-прецизни. Дека нема никакви прашања, јас би ве поздравил, да ви оставам време да се напиете кафенца, пошто на време во надвор треба за расонување и јас не бев целосно концентриран. И благодарам на вниманието и доколку имате били какви прашања, ви ставам на располагање на сите платформи. Имајте убав ден, а јас ве оставам со едно убаво видео со кое што ќе ви го најавам она што ви го покажа фреска, односно КНАУФ Planner Suite. Фала многу, имајте убав ден. Чао. Fast, automated and accurate planning with the KNAUF Planner Suite. Tim is an architect and currently planning a project with BIM. What a time-consuming job. He has to collect project requirements, find suitable products, and manually integrate all data into his BIM model. When it comes to specifications, Tim again has to manually gather product specifications as well as quantities. This can lead to the use of inaccurate or outdated product data. Tim can now save himself the trouble. KNAUF has developed the KNAUF Planner Suite to make it easier for planners, architects, and general contractors to seamlessly find, import, and specify up-to-date KNAUF solutions. Tim gives it a try. The KNAUF Planner Suite is available as a plugin for Revit and ARCHICAD, or a browser-based version on our website. Using the guided search function, Tim can quickly find and select suitable KNAUF solutions, from standard components to high-performance systems. Tim can be sure that all data is accurate and up-to-date. Once imported, the Planner Suite automatically checks specified solutions to ensure they meet the latest KNAUF standards. Tim can also switch between different market-specific product catalogs, which is useful for international projects. Finally, he exports the specifications for KNAUF solutions directly from the BIM model with only a few clicks. All this takes only minutes. With KNAUF Planner Suite, Tim can finally plan easily and save time. Let's walk this path to success together.